Денеска се одржи 63-та седмица на Совет на Община Струмица. Имавме 19 точки и плюс 2 допълнителни, значи 21. Сите точки бе от област на урбанизъм, освен една. Седмица трябваше 40 минути и денеска сите съветници от сите съветнички групи бяха едногласни в своите отлуки. За последните две сакам да изтъкнам дека за 20-та точка, значи Гранчалник от Зоран Заев, Совет на Община Струмица и сите граждани на Община Струмица не ги забравя жертвите от големият пожар, що беше над Струмица. Значи тие луѓе храбро и несебично се впуштя в борба с огнената стихия да го защитат градот и ние сакаме да им се удължиме с едно спомен обележие и да го памтат не само нашите генерации, него и другите генерации за храбростта на овие луѓе. Се определи значи локацията за место на спомен обележието, исто така и за локацията на цар Само. Кога ќе биде поставени спомен обележието? Да, не се знае, бидејќи се още се во изработка, при крај се, значи наскоро ќе бидат поставени овие спомен обележи. Да, значи локацијата за жртвите од пожарот ќе бидат кај пред десно од маркетот Тинекс на паркчето. Мислевме дека тоа е така централно подрачје каде поминуваат многу луѓе и ќе го видат споменикот и ќе се подсетат стварно за нивната храброст, нивната пожертвеност за спас на градот од огнените стихи, а споменикот на цар Само ќе биде тука близко до домот на армијата, порано се значи сега простори на општински простори помеѓу Борис Трајковски и домот, значи овде ќе биде поставен.